Годинава нема решение за данок на врата. Граѓаните поради пандемијата нив ќе ги добијат или на мејл или по пошта, за да се избегне директен контакт по секоја цена. Од оваа година општина Штип ќе започне и електронска достава на даношните решенија. Затоа ги повикуваме сите даношни обврзници на адреса danoci@maimunceshtip.gov.mk да испратат своја име и презиме, улица и број и матичен број од мејл адресата на која сакаат во иднина да ги добиваат даношните решенија. Предходно решенијата за данок на овој начин ги достави и општина Пробиштип. Распределбата, односно дистрибуцијата на решенијата оваа година одеше преку македонска пошта, дел преку електронска пошта. Станува збор за 4936 решенија за данок на имот. Се очекува некаде околу 5,5 милиони денари наплата. И 399 решенија за комунална такса или фирмарина, од кои очекуваме некаде околу 1.700.000 денари приход. Но идејата решенијата да стигнат по електронска пошта не ги радува многу граѓаните. Добар дел од нив на компјутер тешко или воопшто не се снаоѓаат. Не може, дека старите човечки не се разбират ништо тоа. Немам ја, немам такво. Па независно тоа на возраст, можно е, ама сите оние што имат нели средства. Предпоставувам, нели треба да имат лаптопи, компјутери, телефони, смарт, паметни. За оние кои не сакаат индиректна достава на решенијата, останува опцијата истите да им се достават на врата. И покрај доставата по електронски пат, ќе продолжи Општина Штип по системот достава на решение, достава на рака. Она што за општинските власти е важно, е долгот граѓаните да си го платат. И доколку се во можност да ги плаќаат кон Општината, до овој момент немаме можност за електронско плаќање, но работиме и на тоа прашање. Само во Штип, по основ на данок на имот, општината очекува нешто под 40 милиони денари.